Во Средното обштинско училиште Гоша Викентијев прогласени најдобрите ученици во генерацијата 2016-2020 во трите струки. Ученици кои во текот на 4-годишното образование покажаа најдобар успех, најдобро поведение и учествуваа на државни надпревари и други во наставни активности и успешно го представија училиштето. Маријана Киева е избрана за ученик на генерацијата за електротехничката струка, а воедно и ученик на генерацијата за сите струки. Овие 4 години во СОУ Гоша Викентијев ќе ги паметам по дружењето и шегите, но секако и учењето и учествувањето на регионални и државни надпревари, бидејќи токму тоа беше пресудно за да го добијам ова признание за ученик на генерацијата на која се гордам. Стекнав нови знаења и искуства кои се надевам ќе ми користат во понатамошното школување на факултетот на кој ќе присуствувам. Александра Ташкова избрана за ученик на генерацијата за машинската струка. Голема благодарност сакам да изјавам до сите професори во училиштето Гоша Викентијев, а особено благодарност до директорот за целиот труд што го имаат вложено во мене и многу сум горда за тоа што го добив тоа место да бидам ученик на генерацијата. И исто така планирам да продолжам на машинскиот факултет во Скопје и исто така да се надоградувам со многу знаења. А Сандар Димитрова пак за ученик на генерацијата за сообраќајната струка. Изборот е направен според правилникот на ниво на училиштето и сум многу изненадена поради тоа. Горда сум што сум избрана за ученик на генерацијата од сообраќајна струка. И ова признание ќе ми биде поттик за уште поголем успех во моето високообразовно школување. Се уште немам одлучено каде ќе продолжам, но секако дека ќе го продолжам моето школување. Средното обштинско училиште Гоша Викентијев секоја година избира ученик на генерацијата, а со тоа ги наградува оние ученици кои постигнале успех во 4-годишното образование. Оваа година, поради состојбата со коронавирусот, електронски им честитеа на учениците и им посакаа успех во понатамошното образование.